Со света божествена архиерејска литургија чиноначалствувано од неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, митрополитот Кумановско-Осоговски господин Јосиф и митрополитот Преспанско-Пелагониски и администратор Австралиско-Новозеландски господин Петар, а во сослужение на голем број свештенослужители во соборниот храм Свети Свети Кирил и Методи во Тетово, денес свечено беше одбележан патронот на овој црковен храм. Чествувањето на празникот посветен на сесловенските просветители браќата Кирил и Методи привлече голем број верници. Беседа за ликот и делото на светите Кирил и Методи одржа митрополитот господин Петар. Денес овој свет соборен храм на оваа епархија Тетовско-Гостиварска, кој е посветен на светите браќа Кирил и Методи, ги прославува овие Божи угодници, овие два големи горостаси на црквата наша Света Православна, овие прекрасни славеи што го навестија Словото Божјо и го проповеда не само кај нас македонците во Македонија, туку го проповеда и далеку на исток меѓу оние муслимански племиња, агаријански, потоа меѓу хазарите кај Херсон, каде што го нашле и телото на светиот епископ Климент, папа Римски, кога црквата била една во Господа седо 1054 година, и овие Божји угодници биле избрани да бидат проповедници на така наречениот четврт свет, а тоа е словенскиот свет, кој бил просветлен и осветлен со проповета Словото Божјо, што го проповедале овие Божји горостаси, светите Кирил и Методи. Тие ја измислија и глаголицата, писмото наше и се словенско, преку кое сушност беа просветлени, ја примија просветата и културата западните народи. Овие Божји угодници денеска, ако погледнеме и го преброиме православниот свет, ќе се увериме дека најбројно е паството православно што го проповедале светите Кирил и Методи на тие народи. Зашто најголем број на православните е денешна Русија и другите словенски земји, а останатите се во споредба со нив може би помалку од половината. Ете колку е големо и горостасно делото на овие Божји угодници. Денес не ќе постоја православните народи пред се ние македонците и сите словенски народи, зашто свети Кирил и Методи се проповедници, учители и просветители на сите словенски народи. А ако не постоја во верата наша Света Православна овие народи, православието ќе беше на прсти избројено. Но тие се спротиставија на тоа, не со своје мудрување човечко, туку ги употребија Божите зборови преку устата на светиот апостол Павле, кој вели: повеќе сакам да кажам пет зборови на разбирлив јазик, отколку илјада зборови на неразбирлив јазик. Браќа и сестри, да не заборавиме дека ние сме денеска исправени пред еден тежок испит како народ и како нација, и нашата црква исто така, зашто
Nije na vistina ako pogledne me deka i veli me deka imame poveće može bi vo Makedonija od 1.200.000 pravoslavni. No, ne sme site pravoslavni vo dušite i srcata, videjći golem del od nas se deklarirame pravoslavni hristijani, no životot naš i postapkite naši ni odblizu ne se pravoslavni i hristijanski. Ako pogledneme i napravime sporedba so vistinskite hristijani, so onije koji gi davale životite za vrata naša sveta pravoslavna. Deneska ako od nas se bara nije da pokažeme kako ranite hristijani, deka sme podgotveni da gi položime našite životi za verata naša sveta pravoslavna, može bi even nasto od nas će izleze i će kaže deka da jas će go položam životu za verata naša sveta pravoslavna. Zašto sme se oddale na uživanjata od ovoj svet, poveće sakame da uživame, a toa se gleda preko toa što našiot rod makedonski je doveden na rabot na opstojuvanje to kako narod pravoslaven. Da si spomneme porakata koja je na Božite učitelji ravnoapostolnite sveti Kirili Metodi. Tije bile sedum deca, etea porakata za nas pravoslavnite, ne pomalku od sedum deca koliko što bile semejstvo to na svetite braća Kirili Metodi. Ama kaj nas toa ne se slučuva, nije velime jedno ili dve najmnogu, a narodnata veli ako imame jedno, kako da nemame ni jedno, ako imame dve, kako da imame samo jedno. Zašto nikoj ne znaje što može da se sluči, braća i sestri. Nije denes kad taguvame i sotetovčani i s onije četiri žrtvi što padna za odbrana našata vera i na našata makedonska nacija, među koji sekako veruvam deka se tuka i roditeljite na tije momčinja, naši heroji koji pokaža mačenička hrabrost da postrada za odbrana tatkovinata i za odbrana i odbrana našata vera pravoslavna. Ete toa je herojstvo to na tije ljudje, a nivnite roditelji da ne taguvat premnogu, tuku da se raduvat videći nivnite deca, dlaboko veruvame deka se vo carstvo to nebesno oti gi položija svojite životi za odbrana na tatkovinata i za odbrana našata pravoslavna vera i crkva. Ete takavo toj dug, braće i sestri, nije treba se to ona što nam ni go ostavile vo amane svetite braća Kirili Metodi da go prodolžime. Со духовни писни светата богослужба ја збогати тетовскиот женски младински хор Менада под диригентство на маестро Ивица Зорич. Thank you.
По повод празникот, благословени и прережани беа неколку кумски колачи, кои верниците ги принесува во чест и слава на солунските браќа, светите Кирил и Методи, а за здравје, среќа и благосостојба на нивните семејства. Гостиварската локална самоуправа се зафати со решавање на повеќе деценискиот проблем со отпадните води во населбата Долна Бањица. Во близина на муслиманските гробишта неделава отпочнаа работите за изградба на фекална канализација, проект во кој ќе бидат инвестирани 9 милиони денари. Исполнуваме едно давнешно барање на жителите на Долна Бањица. Започнуваме со градење на фекална канализација за отпадни води во овој дел. Паралелно ќе се врши реконструкција на водоводната мрежа, така што ова се два значајни зафати за населението што живее во оваа гостиварска населба. Проектот го реализира јавното комунално предпријатие Комуналец. Должината на канализацијата е 800 метри, а со неа се предвидува да бидат офатени околу 150 домакинства. Истовремено планирана е и замена на водоводните цевки, за да се обезбеди нормално снабдување со вода во населбата. Во неделното интервју за Радио Слободна Европа, гувернерот на Народната банка Димитар Богов зборува за тоа како политичката криза влие врз економијата. Ако политичката криза продолжи или ескалира, штетата ќе ја почувствуваме сите, затоа што тоа ќе значи помалку инвестиции и создавање помалку работни места, може би намалување на плати. Ако дојде до таква ситуација да имаме повисоки работни стапки, сите кои што имаме кредити ќе имаме поголеми рати за плаќање. Исто така, бизнисите ќе имаат поголеми рати за плаќање, така што штетата ќе ја почувствуваат сите што живеат во Македонија, вели гувернерот на Народната банка Димитар Богов во неделното интервју за Радио Слободна Европа. 2015 требаше да биде една од подобрите економски години, бидејќи таа доаѓа по две години кога остваривме солиден економски раст и по нашите проекции тој раст требаше да продолжи уште посилно во 2015 година со 4,1% раст на БДП, и тоа не беше само наше видување, тоа беше видување и на Европската комисија, и на МММ, и на останатите меѓународни финансиски институции кои што прават проекции за македонската економија. Тој тренд, за жал, доведен е во опасност поради случувањата на политичката сцена во последните неколку месеци, може да биде загрозено тоа остварување кое што беше доста известно. Дали веќе сме во криза со оглед на тоа дека најавивте мерки? Значи, ние ги следиме внимателно економските индикатори. Економските индикатори обично излегуваат со задоснување од 1, 2, 3 месеци по завршувањето на советниот период. Од оние индикатори кои што досега се расположиви, немаме такви индикации. Значи, движењата во првиот квартал се доста солидни, извозот расте, производството расте. Од оние индикатори кои што ние ги следиме на дневна основа, како што се депозитите, како што се девизниот пазар, исто така, дури до сега, значи средината на мај, ние немаме некои индикации дека нешто невообичаено се случува. Напротив, движењата се многу поволни, депозитите се исклучително стабилни, тие продолжуваат да растат, а девизниот пазар е, како што беше и во на почетокот на годината, исклучително добар и стабилен. Меѓутоа, најавивте дека кризата може да ги зголеми каматите. Дали со оваа постапка директно се оштетени граѓаните и немаше ли друга алтернатива за да се амортизира ударот? Да, значи, тука малце беше внесена неодредени дезинформации беа пластирани, бидејќи јас одговорив на едно прашање во Собраниската комисија за финансирање и буџет, каде што на истото прашање дадов еден исцрпен одговор, каде што го пишав целиот тек и сега повторно ќе го направам истото. Значи, политичката ситуација, она што ќе го предизвика е, прво, инвеститорите ќе почнат да се предомислуваат, да не инвестираат, да се воздржуваат од инвестирање, потрошувачите да се воздржуваат од трошење, и тоа ќе доведе до намалена побарувачка. Намалената побарувачка потоа доведува до намалено производство,
Тоа потоа им создава помали приходи на предпријатијата, кои што веројатно може да дојдат во тешкоти да ги враќаат кредитите на банките. Значи, кризата ќе почне кај предпријатијата, ќе се пренесе на банките и тој круг потоа се врти. Таа негативна спирала ќе почне да се врти, уште помалце инвестиции, уште помала потрошувачка, па потоа ќе дојдат во прашање, значи нема создавање нови работни места, можно е да дојде до намалување на платите и влегуваме во една спирала која што многу веројатно во еден период, тоа нема да се случи денес или утре. Меѓутоа во втората половина на годината веќе ќе имаме ние ситуација кога македонската економија би се соочила со рецесија. Нормално, доколку продолжи оваа политичка неизвестност и уште иако ескалира. Во таква ситуација може да дојде во прашање и ценовната стабилност. Бидејќи искуството покажува во Македонија, секогаш кога има рецесија, обично има и притисоци за стабилност, на макроекономската стабилност. Во таква ситуација Народната банка има обврска по законот да одржи ценовната стабилност и стабилноста на банкарскиот систем. Инструментите кои што ни стојат нас на располагање се каматните стапки, задолжителната резерва, макропруденттните мерки. Значи, ние ќе треба да го преземеме она што мора да го преземеме за да ја зачуваме стабилноста во една таква хипотетичка ситуација. Значи, она што беше пренесено дека гувернерот уште утре ќе изголеми каматите, што е сосема, мислам, нешто различно од она што беше кажано. За на 26. мај е презакажан свечениот годишен концерт на Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антевски Смок од Тетово, кој првично требаше да се одржи на 17. мај. Наредниот вторник, љубителите на фолклорната и музичката уметност ќе имаат можност да уживаат во програмата која ќе биде изведена на сцената на Центарот за култура во Тетово со почеток во 19 часот. Како председател на Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антевски Смок, сакам многу да се извинам на сите оние кои што ги набавија билетите за свечениот концерт на 17.5.2015 година, поради оправдани причини кои што и самите вие ги знаете, еве решивме да место на 17 го одржиме на 26 мај во 19 часот во Центарот за култура Илјо Антевски Смок, Тетово, и на еден начин да го насочиме одбележувањето на 93 години постојање на Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антевски Смок, Тетово. Во вечерната програма ќе настапат членовите на хорската, пејачката и фолклорната група, каде што со своји точки ќе дадат голем принос во одбележувањето на патронатот и годишнината. Сите граѓани кои купиле билети за 17. мај со истите ќе можат да присуствуваат и на концертот во вторник. Со истите билети може да дојдат пред Центарот за култура и на тие седиште каде што им се картите, на тие седиште може да си седнат. Медиумски покровители на свечениот годишен концерт по повод 93 години постоење на Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антевски Смок од Тетово се радио и телевизија КИС. На 4-годишниот Михаел Јолевски од Кичево итно му е потребна хируршка интервенција која треба да се изврши во Србија на 5 јуни. На Михаел му е диагностицирана вродена аномалија на уринарниот тракт, поради што бубрезите почнуваат да му откажуваат. До сега има поминато низ 5 хируршки интервенции, но за новата операција која чини 10.000 евра, семејството не е веќе во можност да ги обезбеди средствата. Се молат сите хумани граѓани да помогнат со донирање на символични 100 денари со вртење на телефонските броеви 070 143 117 075 143 150 и 077 143 310.
Парични средства може да се донираат и со уплата на жиро сметка 210-501-688-333-8.40 во НЛБ Тутунска банка. Да му помогнеме на семејството Јолевски да ги обезбеди што поскоро парите за операцијата која е итна и веќе закажана за 5 јуни, а на малиот Михаел да му помогнеме да го живее детството еднакво среќно и безгрижно како и своите врсници. Денеска имавме релативно топло време во попладневните часови со услови за локална нестабилна облачност, проследена со краткотраен пороен дошт, грмежи и засилен ветер. Утринската температура се движеше од 11 до 18, а дневната од 23 до 30 степени Целзиусови. Утре предпладне ќе имаме сончево време со умерена облачност. Попладне со локална појава на краткотраен дошт и ретки грмежи. Ќе дува слаб во западните предели умерен ветер. Утрешните температури ќе се движат од 12 до 20 степени Целзиусови. Утрешните температури ќе се движат од 12 до 20 степени Целзиусови утринските и од 25 до 32 дневните.